почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Сигурност е членството во НАТО и европските интеграции и тоа е правиот пат за сите нас. Влеговме во НАТО, едната стратешка цел на државата ја остваривме, можеме и во Европската Унија. Добивме одлука за почеток на преговорите со Европската Унија и тоа е почеток на остварувањето на втората стратешка цел на нашата држава. Во следните 4 години, до 2024 година, ќе отвориме 80% од поглавјата за интеграција во Европската Унија. Тоа ќе значи 2,5 милиарди евра од европските фондови за нашата држава. Тоа се повеќе пари во справување со корона кризата, за здравството, за новата развојна македонска економија, за еколошки чиста држава, за земја со модерни патишта, водоводи, канализации, европско земјоделство и за европски стандарди дома. Компаниите, земјоделците знаат што значи тоа. Тоа се можности за извоз на македонски производи, за развој на претпријатија, за повисоки плати за вработените, за нови вработувања и за гарантиран брз економски развој. На таа трака е нашата држава. И не сме повеќе сами, ниту незаштитени. Обезбедивме сигурна иднина за нас и за нашите деца. НАТО и Европската Унија се сигурност. Тоа е опцијата пред нас. Спротивното е опасност. Обнова на режим, нови закани, нови уцени, нови поделби, нови кавги со соседите и светот, меѓународна изолација. И тоа се пусти надежи на Груевски, обновен во Мицковски. Назад веќе нема, на прав пат сме и продолжуваме уште повеќе и уште подобро по НАТО и во Европската Унија.